Истражените и потврдените факти се важни, влијаат и придонесуваат за расчистување на јавно искажаните дилеми. Ова особено кога дебатата од медиумскиот простор продолжува на социјалните мрежи, а потоа почнува да добива и политички конотации кога се вмешуваат политичките партии, создавајќи амбиент и јавно мислење со одредена нивна политичка агенда. Тогаш јавноста станува уште позбунета, а нецелосно истражените факти остануваат во позадина на таа веќе политички обоена дебата. Многу текстови се напишаа за недоделувањето на награда од страна на Министерството за образование и наука. На основецот Дамјан Давков од Штип кој победи на државниот надпревар по математика за прва година средно училиште. Иако Дамјан учествувал и победил на надпревар за средно образование, државата сепак одби да му даде награда. Ова е пример во кој надлежните институции пропуштија уште во првите денови од таа јавна дебата да објаснат и да си ги соопштат правилно фактите, додека новинарите и медиумите не до крај одеа со своите истражувања. Во случајот на Дамјан Давков јавноста добиваше информации на лажиче, што оставаше простор за многу шпекулации. Во соопштението до јавноста Министерството за образование и наука оценува дека Дамјан не може да добие награда бидејќи е редовен ученик во основно образование, а надпреварите се за ученици во средно образование. Без оглед на неоспорениот талент на Дамјан, остана неразјаснето дали тој како седмооделенец можел да учествува на надпревар за прва година средно образование. Организирање на надпревари е предвидено со Законот за средното образование, каде што во член 24а од законот се вели дека за учениците што покажуваат особен успех по одделни предмети се организираат надпревари на општинско, регионално и државно ниво. Во конкретниот случај надпреварот е на државно ниво, а го организира Сојузот на математичари на Македонија, како акредитирано здружение на наставници за организирање на надпревари за учениците од средните училишта по наставниот предмет математика. При организирање и спроведување на надпреварите по математика, Сојузот работи според својот статут и правилниците за организирање и изведување на надпреварите. Во правилникот за начинот и поблиските критериуми на организирање и изведување на надпреварите на учениците по одделни предмети на општинско, регионално и државно ниво во средно образование, членот 7 вели дека на надпреварите може да учествуваат сите редовни ученици од средните училишта. Спорната ситуација настанува токму тука. На надпреварите според правилникот на Сојузот можат да учествуваат редовни ученици од средно училиште, но ученикот Дамјан Давков е во основно образование. Сојузот на математичари има поприлично организиран сајт каде може да се најдат критериумите, останатите документи за организирање на надпреварите, вклучувајќи ги и готовите електронски образци за пријавување за учество на овие надпревари. Во овие образци нема можност основец да се пријави за надпревар во средно образование. Има две различни форми. Едната е за пријавување на надпревар по основно образование, каде ученикот може да бира одделенија од 4 до 9, додека за оние во средно образование може да се бира од прва година до 4. При тоа се наведува името и на наставникот ментор. Според ова немало никаква можност Дамјан како седмооделенец да се пријави за учество на надпревар за прва година средно образование. Тоа го потврдуваат и во писмениот одговор од Сојузот, кој потврдија дека пријавувањето за учество на надпреварите е исклучиво електронски, преку формите објавени на сајтот на Сојузот. Сепак не одговараат како Дамјан бил пријавен на надпреварот. При организирање и спроведување на надпреварите по математика, Сојузот работи според својот статут и правилниците за организирање и изведување на надпреварите, кои беа запазени и во случајот со ученикот Дамјан Давков. Сојузот секогаш се стремел да го поттикнува надпреварвачкиот дух на најталентираните ученици, а нивните успеси на меѓународните надпревари биле најдобра афирмација на нашата земја. Ова е впрочем и пракса на професионалните математички здруженија на сите најуспешни земји на меѓународните математички олимпиади. За учество на овие меѓународни надпревари не постои најмала возраст на учениците, туку само најголема, велат од Сојузот. МОН пак тврди дека нема законска основа да му се даде награда на надпревар во средно образование на ученик кој е во основно. Министерството се повикува на членот 24а од Законот за средно образование и правилникот за организирање на надпреварите. Мајката на Дамјан, Никица Давкова, која и самата е наставник по математика во основно училиште, меѓутоа вели дека не е точно дека на надпреварите за средно може да учествуваат само ученици од средно, бидејќи зборот само го нема, што до некаде го потврдува и Сојузот со изјавата дека нема најмала возраст за учениците, туку само најголема.
Неспорен е талентот на Дамјан и дека ученици како него немаат конкуренција во своите генерации. Меѓутоа, во случајот што продолжува да ја бранува јавноста, должност на новинарот и медиумите е да се придржуваат кон основните стандарди и при известување на фактите да се водат од принципот на плурализам на извори на информации и колку што е можно целосно истражување на фактите. При тоа да се инсистира на одговор на сите инволвирани во случајот, особено на надлежните институции кои се должни да ја објаснат на јавноста.